Во март следната година ќе се покачува минималната плата, а за тоа колку ќе изнесува истата ќе се знае во текот на јануари 2025. Министерот за економија Бесар Дурмиши во денешната изјава истакна дека поради недостаток на работна сила се предвидени 6 милиони евра повеќе средства на идниот буџет. Додава дека се работи на решавање на ваквиот проблем. Во идната година, во март, нели, во рамки на Економски социјален совет е предвидено да се покачува минималната плата, а токму тоа што го кажав преска е поради ова, значи, недостаток на квалификувана работна сила, затоа, значи, сме предвиделе 6 милиони евра повеќе средства на идниот буџет. Според законот на кој сега е во сила, значи закон кој е утврден и усогласен со синдикатите, работодавачите и од страна на влада, потпишан е од сите страни. Во март, значи, се прават пресметките и ќе се направи, според законот ќе се направат пресметките и ќе се види колку ќе излезе таа минимална плата. Средства се предвидени во буџетот за да се покачи минималната плата, но колку ќе излегува тоа ќе видиме во текот на не декември, туку во јануари и февруари, кога ќе заврши оваа година и ќе се прават пресметките и таму ќе знаеме точно колку пари ќе се покачува минималната плата. Првите денови на декември ќе се разгледува на кој датум ќе биде точно закажана седницата, на која ќе се разговара за минималната плата, додава Дурмиши. Врз барањето на синдикалците, првите денови на декември, од 2 до 6 декември, значи во овие денови ќе видиме на кој датум точно ќе го закажеме седницата на Економски социјален совет. Ова нивно барање таму ќе се отвори, ќе бидат присутни сите засегнати страни, ќе бидат и претставници од влада, и претставници од работодавачите и од синдикатите, ќе има и експерти кои, значи, ќе ги прават пресметките и таму на маса ќе се договараме дали може минималната плата да оди на 450 или не. Минималната плата е предвидено да биде 450 евра, за да се подобри животниот стандард на граѓаните и да се изедначат платите во регионалните минимални приходи кои растат и да се спречи одливот на работна сила во Западна Европа.